Од 1 ноември 2012 година даночните услуги се достапни преку мобилните даночни шалтери. Трите специјално опремени комбиња како даночни канцеларии со кои даночниците ги посетуваат населените места каде Управата за јавни приходи нема постојани даночни канцеларии, како и локации кои дополнително можат да се утврдат во соработка со општините и потребите на локалното население и бизниси, ја започнаа својата активност. Преку овие подвижни даночни шалтери, локалното население и локалните бизниси ќе можат сѐ она што е услуга што го дава Управата за јавни приходи да го остваруваат на лице место преку овие мобилни даночни шалтери. Мобилните даночни шалтери ќе ги примаат сите видови на даночни пријави и преку истите мобилни даночни шалтери ќе можат да се подигаат сите документи што ги издава Управата за јавни приходи. При поднесување на даночните поднесоци преку мобилните канцеларии на УЈП, даночните обврзници ќе имаат можност и да го изберат начинот на подигање на документите што ги издава Управата за јавни приходи и при тоа ќе можат да се произнесат дали истиот ќе сакаат да го подигнат преку мобилниот даночен шалтер, да го добијат преку пошта или да го подигнат од некој друг близок даночен шалтер. Во текот на декември, мобилните даночни шалтери ќе бидат во Дебреше, Пласница, Зајас, Центар Жупа, Осломеј, а кон крајот на месецот, на 24, 25 и 26, мобилните шалтери на Управата за јавни приходи ќе им бидат на услуга на жителите од Теарце, Јегуновце и Желино.